Во дневникот на регионалната телевизија од ваќе гледате. Со булдожери, камиони и друга механизација од вчера започна санација на дивата депонија во Струга. Општинската организација на ВМРО-ДПМН од Струга бара дислокација на депонијата. Општинската организација пак на СДСМ од Охрид со сообштение да се санира состојбата со фекалната канализација во Белчишта. Зголемен е бројот на деца со проблеми во говорот. Докторите со низа совети како да се прилагодиме кон топлиот период од годината. Започна 16-тиот меѓународен музички надпревар Охридски бисери. Учениците од Средното гостителско училиште Ванчо Питошевски полагаа матура на единствениот традиционален начин во Европа. Ова се дел од настаните кои ги обработувавме. Обичајно во дневников избор на вестите од светот и спортот. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија од ВА. Интензивно се работи на терен за санирање на проблемот со депонијата во Струга. Со булдожери, камиони и друга механизација од вчера започна санација на дивата депонија во Струга, која веќе неколку дена е запалена. Со механизација се прави пат за пристап до истата, за да може да се гаси и со помош на затрупување. На терен се работи интензивно во 12 часовни смени. Денес депонијата во мал дел чади од северната страна. Ова е мерка привремена за акутно решавање на проблемот со чадото депонијата, а вистинското решение допрва се очекува велат од граѓанската иницијатива ДОСТА. Инако, Општинската организација на ВМРО-ДПМН од Струга денес повторно се реакција за депонијата во Струга. Велат локалната и централната не превземаат никакви сериозни мерки, бара целосно решавање на овој проблем и дислокација на депонијата. Струга и Стружени денес повторно се разбуди овиени во смог. Струга и Стружени со денови се трујат поради неодговорност од локалната и централната власт. Над 100.000 лица од општина Струга, Охрид и Вевчани се потенцијални жртви од еколошката катастрофа која се случува со денови. Вели Дејан Пуновски, претседател на општинската организација на ВМРО-ДПМН од Струга. Примарна работа е да се изгасне депонијата, но за жал гледаме дека надлежните немаат капацитет или немаат волја да го сторат тоа. Сепак, само гаснење на депонијата нема да го реши овој проблем, дотолку повеќе што постои опасност повторно се запали, но истовремено да ја контаминира земјата и подземните води кои се влеваат во Охридското езеро и во реката Црн Дрим. Разновиниот отпад ке тлее со денови и ќе понира во земјата, додава Пуновски. ВМРО-ДПМН бара надлежните институции уште денес да почнат со итна дислокација на депонијата која се наоѓа на 100 метри од првите куќи од градот и само на 100 метри од реката Црн Дрим, на километар од Охридското езеро. Секој изгубен ден и час е на штета на граѓаните. Парцијалните и несоодветни решенија кои локалната власт заедно со централната ги превзема, не го решават проблемот, кој е директна закана по здравјето на сите во градот Струга. Доколку надлежните институции не отпочнат со решавање на еколошката катастрофа и соодветно дислоцирање на депонијата, ќе бидат превземени сите демократски чекори, протести, блокади и граѓанска непослушност, бидејќи се работи за нашето здравје и здравјето на нашите деца, велат од Општинската организација на ВМРО-ДПМН од Струга. Од Општинската организација на СДСМ отварат нов еколошки проблем. Во сообщението се наведува дека фекалните води кои се испуштаат во матицата Сини Вирој се еколошка бомба во Белчишта. Наведувајќи дека градоначалникот на Општина Дебар Цигор Трајковски за време на неговиот мандат не направил ништо за решавање на проблемот со канализациониот систем. Од Општинската организација на СДСМ во сообщението понатаму велат. За 4 години Општината предводена од Трајковски не само што не успеа да ги пушти во употреба канализационите системи кои започна да ги гради, туку и предходно изградените не се во функција. Имено во селото Белчишта, административниот центар на Општината, канализационната мрежа и пречистителната станица се изградени во 2005 година. По долго време пречистителната станица не е функционална, а фекалните води од преполнетата канализациона шахта на 100 метри пред пречистителната станица директно се испумпуваат во водотекот кој поминува низ селото и се влева во матицата Сини Вирој, а оттаму преку реката Сатеска во Охридското езеро. Последното вакво испумпување извршено пред неколку дена алармира граѓаните на Белчишта, кои истото го регистрирале со свои фотозаписи. Апелираме до градоначалникот на општината веднаш без одлагање да ги задолжи одговорните во јавното комунално претпријатие да санира состојбата и фекалната канализација со пречистителната станица во селото Белчишта да ги стават во функција, се додава во сообштението од Општинската организација на СДСМ Охрид.
Партијата ВМРО-ДПМН е денеска прославува 27 години од постоењето на политичката партија или 124 години од основањето на организацијата. Единствениот слоган со кој ќе се одбележи роденденот во 19 часот во музеот на ВМРО-ДПМН. Во рамките на одбележувањето вчера и завчера предходија две панел дискусии. Единствени кои носат инвестиции и отвараат работни места и единствени кои реализираат проекти во инфраструктурата. А во Охрид се одржаа 22-те регионални спортски пензионерски надпревари. Игрите за отворени ги прогласи заменик градоначалникот на Охрид Ангел Јанев и заменик председателот на Сојузот на пензионерските здружинија на Македонија Псалтир Каровски. На игрите учество зема околу 200 спортисти од општините Охрид, Струга, Дебар, Кичево, Македонски Брод и Вевчани, кои се надпреваруваа во 11 спортски дисциплини. Здружинијата на пензионерите на општините Охрид и Дебарци ги одржуваат 22-те поред пензионерски спортски надпревари или така наречена наша пензионерска олимпијада. Од четвртиот регион во кој што спаѓаат Друженијата на пензионерите Струга, Кичево, Дебар, Македонски Брод, Лабуништа, Вевчани и градот домаќин Охрид. На овие спортски надпревари пензионерите, спортистите ќе се надпреваруваат во 11 спортски дисциплини. Во рамките на најглавната содржина што ја има организирано Сојузот, се и спортските надпревари на пензионерите. Веќе деценија и пол се реализира таа содржина со организирање прво на регионални надпревари и тоа во 8 региони во државата, со учество на сите 53 здруженија на пензионери. Чест и задоволство беше денес во името на градот Охрид и во името на градоначалникот да ги поздравам пензионерите од овој регион на Република Македонија, да ги поздравам и да ги посакам прво убав престој во градот Охрид и понатаму едни убави услови. Јас ќе ги подсетам нашите сограѓани дека пензионерите, Сдружение на пензионери Охрид и Дебарца веќе години поред се преваци во многу спортски дисциплини и придоне за тоа се секако нивните постојани активности. Средствата за отворањето на продавницата на Кидо во Струга донирани во хуманитарни цели. На две семејства им е дониран дел од асортиманот на производите. Со отворањето на оваа продавница се одлучивме за да направиме една хуманитарна акција. Средствата што беа предвидени за едно големо отварање ги префрлиме во хуманитарни цели. Значи на две фамилии и помогнавме со дел од нашите производи. Различно е тоа што ги нудиме едни од најквалитетните производи и од најквалитетните брендови во светот. Тоа е ново за овој регион и ќе се потрудиме тоа искуство да го префрлиме и во Струга и во Охрид. Зголемен е бројот на деца со проблеми во говорот. Најзасегнати се дечињата во предучилишната возраст. Логопедите апелираат до родителите да реагираат на време и да побараат помош од стручно лице, но и да не оставаат децата по цел ден да седат пред компјутери. Логопедите советуваат што повеќе да им се чита на децата. Зголемен е бројот на деца со проблеми во говорот. Најчесто станува збор за деца во предшколска возраст. Причините за овој проблем може да бидат различни, велат логопедите, но како општи причинители се појавуваат технологијата, странскиот јазик, од цртаните филмови и неактивноста на децата. Брзото темпо, значи на живење, најчесто живењето на одвоено живење од бабите и дедовците, се повеќе младите брачни парови живеат сами. Децата се најчесто пред компјутер. Влијае врз развојот на говорот. Децата се повеќе се пред компјутери, гледат повеќе серии кои што се насилни, кои што не се со македонски јазик и се доведува до патологија на говорот, која што најчесто логопедите ја диагностицират навремено во текот на месец септември, после што следува рехабилитацијата на говорот.
Логопедите советуваат што е можно повеќе да им се чита на децата, да се разговара со нив, да им зборуваме како на возрастни затоа што во овој период тие имитираат се што ние правиме. Бабите и дедовците пожелно во сабота и во недела да ги земат децата, да им читат приказни, затоа што родителите се повеќе и повеќе се зафатени. Мислам дека е од суштинско значење. Во летниот период актуелни се низа закани по здравјето на луѓето. Докторите со низа совети како да се прилагодиме кон топлиот период од годината, како да ги намалиме ризиците по нашето здравје. Летото е пред нас. Сезоната на летни одмори и подолги престои во природа е отворена. Климатизирањето на домовите и работните простори е секојдневие, а се уште актуелни се и алергиите. Како да се заштитиме од заканите по нашето здравје во летниот период, посебно кога се престојува во природа? Вегетацијата е бујна, почнува значи сезоната на размножување и развој на крлежите, посебно микрокрлежите, кои просто не сме ни свесни, додека трчат дечињата, знаат да се закачат по патиките, по чорапите и потоа да идат на меките делови од ножињата и да направат пакос. И што е најлошо, веќе сме сведоци на 2-3 случаи во Штип и Штипско, дека веќе имаме угриз од влекачи, дали е змија или смок или гуштер, мислам. Внимателно и кога се изложуваме на сонце, и тоа не само на плажа или базен, штетните сончеви зраци веќе предизвикуваат здравствени проблеми кај граѓаните. Заштитете ја главата од сонце и избегнувајте предстој на отворено во најтоплиот период од денот. Лекарите подсетуваат и дека секое излагање на директно сонце подолго од 15 минути е потенцијален здравствен ризик. Подолго излагање на ова сонце е исто ризично повеќе од 15-20 минути, бидејќи може да добие изгореници од прв и втор степен, посебно оние кои одат на излетнички места и првото соблекување знае да бие доста ризично. Климатизирањето на домовите и работните простори е необходно, но за добро здравје не се препорачува ладење на просториите на температура повеќе од 10 степени пониска од надворешната. Потребно е редовно чистење на климатизерите како не би биле извор на инфекции и штетни микроорганизми во воздухот и секако избегнување на нагло и директно ладење пред клима уред. Свечено отворено 16-тото издание на меѓународниот музички надпревар за млади музичари Охридски бисери. Замени градоначалникот на Општина Охрид Ангел Јанев истакна дека надпреварот Охридски бисери придонесува за збогатување на нашата духовна ризница. Синоќа започна 16-тиот меѓународен музички надпревар за млади музичари Охридски бисери. На свеченоста присуствуваше заменик градоначалникот Ангел Јанев, кој се обрати во име на градот домаќин. Искрено верувам дека изминативе години Охридските бисери придонесоа кон збогатување на нашата духовна ризница и уште повеќе Охрид го отворија кон светот и предизвиците кои ги носи иднината. Ве верувам дека градот Охрид ќе стори се за вашата хумана, космополитска и универзална идеја да трае и да се збогатува и по форма и по содржина во годините и десетилјата кои што се пред нас. Убеден сум дека Охрид и Охриѓани ќе ве пленат со својот шарм, а дека публиката и учесниците ќе имаат незаборавни моменти во вашите уметнички перформанси. Ви посакувам успешен фестивал и пријатен престој во Охрид, истакна Јанев. На годишниот надпревар стои 20 кандидати од Русија, Кина, Германија, Полска, Романија, Бугарија, Литванија, Хрватска, Србија и Словенија ќе се надпреваруваат во дисциплините флейта, кларинет, саксофон, труба, хорне и тромбон. Младите музичари ќе ги оценува интернационално жири од познати и признати музички педагози од Русија, Германија, Бугарија, Австрија, Македонија и Србија. Учениците од Средното угостителско училиште Ванчо Петошевски од образовните профили келнер и готвач го полагаа завршниот дел од матурата. Единствен традиционален чин на полагање на матура во Европа и дегустација на храна и пијалаци. Учениците од образовните профили келнер и готвач го полагаа завршниот практичен дел од матурата. Пред комисијата и предметните професори во кабинетот за готварство, готвачите ги покажаа своите вештини во кујната за подготвување на специјалитети за предјадење, главно јадење и десерти, додека пак во кабинетот за послужување келнерите кувертираа маси за банкет, фламбираа и послужија морски плодови, банани, кувертираа ресторанска салата по ала карт,
презентираа вештини од барменството, приготвувајќи коктели и беа задолжени за нивно послужување. За матурантите последниот дел завршниот испит не беше тежок. Со задоволство им покажа на присутните што научиле, бидејќи трудот и нивното дело се гледа. Во дегустацијата ужива и учениците, видно задоволни од она што го подготвиле, покажувајќи својата креативност, иновативност и професионалност. Учениците се обезбедуваат работа додека посетуваат практична настава, бидејќи работодавачите го препознаваат квалитетот. Затоа треба да се даде акцент на средното стручно образование, особено гостителско-туристичката струка, бидејќи на пазарот на трудот недостасуваат такви кадри за вработување во градот и земјата. Поради постоење основи за сомнение за сторено казнено дело измама, криминалистичката полиција од Струга поднесе кривична пријава против 37-годишниот НС од Тузла, Босна и Херцеговина, со привремен престој во Струга. Пријавениот во текот на јануари оваа година на својот Facebook профил објавил лажна страница со назив Виза Пуне Переуроп, на која се представил како посредувач вработен во агенцијата за посредување за добивање на швајцарска виза и оставил телефонски број за контакт преку апликацијата WhatsApp. Набрзо на посочениот број му се јавил 23-годишниот ЕП од Поградец, Албанија, пошто на почетокот на минатиот месец дошол до нивна меѓусебна средба во Струга. При тоа ЕП на пријавениот му предал патна исправа и комплетни документи, како и 450 евра во надеж дека набрзо ќе ја добие ветената виза за Швајцарија. Веднаш по средбата, сега пријавениот го избришал Facebook профилот и го исклучил мобилниот телефонски број. По превземени оперативни мерки, утврден е идентитетот на сторителот и извршен е претрез во неговиот дом. Во Струга се одржува четвртиот меѓународен надпревар во џудо Струга Open 2017. Распоредот на надпреварите е поделен во тежински и старосни категории со соодветен редослед. После надпреварот ќе се одржи тридневен тренинг камп, на кој ќе учествуваат поголемиот дел од учесниците на надпреварот. Тренинг кампот ќе го води експертот од Светската џудо федерација, господинот Габриел Сапто од Белгија, мајстор седми дан. Ова денеска од овака на што сме сведоци е меѓународен надпревар во џудо, традиционален, кој го организираме по четврти пат оваа година. Имаме учесници од 12 земји, од цел Балкан и од Европа. Би напоменал неколку: Холандија, Турција, Романија, Хрватска, Босна, Србија, Македонија, Косово, Албанија, Црна Гора. Значи има од повеќе држави. Од 12 држави, како што кажав. Надпреварот трае еден ден, а после надпреварот следуваат уште 3 дена тренинг камп, каде што учесниците од надпреварот ќе останат заедно тука во нас, кај нас во Струга, и ќе имаме заеднички тренинзи. Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Времето денеска промелив, облачно со засилен северен ветер и со повремени врнежи од дожд со ретки грмежи. Пообилни во западните и крајните источни делови информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Појава на слаб дожд попладне ќе има и во недела, особено на југот. Засилен северен ветер и посвежо време ќе има до понеделник, а потоа, ако ветерот ќе остане северен, тој ќе е со послаб интензитет и температурите ќе се во пораст. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.